Празникот на лозарите беше прилика на едно место да се организира и ликовна изложба, дегустација на вина и сценски настап на познат уметник. Во галеријата на Домот на културата „Иван Мазов Климе“ беше отворена заедничка изложба на ликовните уметнички Валентина Илиевска и Петра Јовановска, насловена како „Во светот на кругот и квадратот“. Илиевска дипломирала на Факултетот за ликовни уметности, оддел графика и графичка техника во класата на професор Мирко Вујсич, а Петра Јовановска, родена 72 година во Република Чешка, на одсекот за графика на Ликовната академија во Скопје. Инаку гимназија завршила во Чешка, а живее и работи во Скопје. Оваа изложба и присутните ги поздрави градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, а со неколку збора на присутните им се обрати Владимир Темков, како и двете авторки на изложбата. Потоа сите присутни советници, партиски активисти, политичкото милје на градот, директори, бизнисмени, носители на јавни функции, културни активисти и други, можеа да ги вкусат вината на винарската визба „Тиквеш“, која приреди дегустација во галеријата на Домот на културата во чест на празникот на лозарите Свети Трифун, како увертира пред премиерата на стендап комедијата на познатиот актер Сашко Коцевски, кој настапи во салата на Домот на културата. Вечерва имаме посебна чест во предвечерието на големиот кавадаречки празник, кој што, нели, стана празник на градот Кавадарци, Свети Трифун, да отвориме една изложба во склопот на сите празнувања и манифестации кои што општина Кавадарци ги организира по овој повод. Вечерва отвараме изложба на две млади уметници од Македонија, поточно Петра Јованова, која што ни доаѓа од Чешка, а живее веќе неколку години во Македонија, и Валентина Илиевска од Куманово, кои што се добро познати на кавадаречката ликовна јавност и кои што неколку пати веќе се во Кавадарци со своите дела и со своето творештво. Мене денеска ми претставува особена чест и задоволство како градоначалник на општина Кавадарци да ја отворам оваа ликовна колонија, односно уметност на Петра Јовановска и Валентина Илиевска. Ви благодарам за убавите дела што денеска тука ги имате произнесено, да ги видиме како ликовна сесија. Исто така, сакам да го честитам празникот, утрешниот празник, да го наговестиме, кој што ни доаѓа, да можеме утре заеднички сите да го прославиме Свети Трифун. Свети Трифун е еден значителен ден за Кавадарци, значителен празник за едно подобро утро и за нашите лозари и за нашите семејства. Би сакала да ви се заблагодарам за вашето присуство и уживајте во уметноста и во виното. Почитувани, ја нема да должам многу, бидејќи уметнициве ние се изразуваме со уметничково творештво, помалку збориме. Така да ќе оставам предност на нашиот драг колега да ја отвори изложбава, а на вас ќе ви се заблагодарам за присуствово и ќе ви го честитам нашиот престоен празник.